Со цел да го одбележиме Светскиот ден на книгата и на авторските права, ние како Друштво за наука и уметност Прилеп, заедно во соработка со Градската библиотека Борка Тарлески од Прилеп, го одбележуваме овој настан со една пригодна манифестација, односно одржување на трибина, со цел да дадеме акцент на значењето на книгата и да потенцираме дека поготово младата генерација денеска и сите ние живееме во едно модерно време на електроника, на дигитализација, кога на сите ни се достапни сите медиуми, секако интернетот, меѓутоа сепак значењето на книгата не треба да се изгуби, бидејќи тоа е големо и секако треба да биде примарно. Денешната манифестација, денешниот настан е замислен најпрво со прочитување на една повелба која традиционално се чита, повелбата по повод Светскиот ден на книгата, таа е од УНЕСКО, потоа еден историски осврт на значењето на книгата, на појавата и незиниот развој, а исто така заедно со членовите на Клубот на литературни творци имаме организирано едно поетско читање со цел што е можно повеќе да дадеме акцент на значењето на книгата, таа да биде присутна секогаш во рацете на сите нас, на младите, бидејќи знаењето секогаш го црпиме од неа. Писатели на 20-тиот век и мислители, италијанскиот писател Умберто Еко во една пригода има речено дека книгата е меморија на човештвото. Оттука може да заклучиме колкаво е незиното значење и улога во развојот на целокупниот интелектуален потенцијал на човештвото и незината улога во создавањето на современите цивилизации. Градската библиотека е храм на книгата и по тој повод, по повод Светскиот ден на книгата, чест ни е што можеме да го одбележиме овој ден и да учествуваме во неговото чествување.